Проширувањето на Европската унија е клучно за низината понатамошна безбедност. Република Северна Македонија и Албанија се длабоко навлезени во овој евроинтегративен процес и треба да добијат датум за старт на преговорите, но реформите во судството мора да продолжат, е пораката која испрати од министерскиот форум кој се одржа во Скопје еврокомесарката за правда Вера Јурова и министерката за правда на Финска Ана Маја Хериксон. Во врска пак со француската методологија, високите представнички велат дека доправа за неа ќе треба да се дискутира на Советот на Европската унија за општи прашања, но тоа не треба да ги обесхрабрува двете земји, а во реформскиот дел, она што е потребно на земјава во правосудниот систем се суди обвинители од доверба кои ќе успеат да ја сведат корупцијата на најниско ниво. Сите критериуми за членство мора да се исполнат пред да се стане член на ЕУ, а особено реформите во сферата на владењето на правото се од суштествена важност. Исто така, потребен е и напредок во слободата на медиумите, борбата против корупцијата и борбата против организираниот криминал. Во однос на нон-пејперот од Франција, тоа е нешто ново, да одговорам на вашето прашање. Секако ние го разгледавме нон-пејперот, Европската комисија го разгледува, го анализира, но дебатата за истиот ќе биде утре на Советот за општи работи, каде што министрите ќе седнат и ќе разговарат за предлогот. Министерката за правда на Македонија Рената Дисковска пак во изјавата која даде за медиумите посочи дека ветингот ќе биде меѓу клучните приоритети доколку оваа влада по изборите повторно го освои мандатот, но вели недобивањето на датум за старт на преговорите нема никоја поврзано со реформскиот процес на земјата, бидејќи Македонија испорачала што Европската унија барала. Очекувам дека ќе го добиеме уште еднаш признанието за реформите кои што се направени во сферата на правдата, кои што беа дадени како признание на последниот состанок. На сите ни е јасно дека неотварањето преговори е заради внатрешните дебати кои што ги има Европската унија, но секако е многу битно еврокомесарите, финската министерка под чие што председателство се одвива овој состанок, како и другите представници на Европската унија да го разберат значењето на отварањето на преговори за нашата држава како дополнителен мотив во водењето на реформите во сферата на правдата и секако внатрешните работи, за што ќе се разговара утре. Министерскиот форум продолжува јутре, каде меѓу главните теми за кои ќе разговарат представниците на ресорните министерства за правда и внатрешни работи ќе бидат и бегалската и мигрантската криза.